3 милиони евра директна подршка од владата ќе добијат 4 општини во Струмица и Струмичко преку програмата за рурален развој. Со овие средства општините ќе можат да инвестираат во различни проекти поврзани со водоводи, канализациски мрежи и слично. Реализацијата на дел од нив е веќе започната, а поголемиот дел ќе започнат наскоро да се реализираат во Струмица, Новосело, Василево и Босилово. Проектите од програмата за рурален развој, како што преходно кажав во една од моите преходни изјави, ги покриваат безмалку сите општини во Република Македонија. Значи 81 општина доби средства. Овие општини, овие 4 општини во Струмичкиот регион овој пат добија 3 милиони евра директна подршка од владата во пари преку програмата за рурален развој, со кој што ќе можат да инвестираат во наредниот период во различни проекти поврзани со водоводи, со канализациски мрежи, со патишта, уредување на просторот од типот на паркови или пак нешто слично, така што овие 3 милиони евра очекувам да ги искористат ова и следната година. Општина Струмица доби 3 проекти, односно доби средства за сите 3 проекти за кои што побара пари. Значи побара за 3 проекти, доби за 3 проекти. Општина Василево побара за поголем број на проекти, доби за поголем број на проекти средства. Програмата за рурален развој ќе овозможи реализација на 221 проект во 81 општина во вредност од 39 милиони евра. Целта е да се понуди директна помош на руралните средини и помалите населени места, со што ќе се зголеми квалитетот на животот на граѓаните таму. Инаку само во овој регион, владата има инвестирано околу 2 милиони евра.